Фокусот на активностите на Ауди во Минхен беше покажувањето на револуционерниот кокпит на идниот Q6 и Tron, направена според новата филозофија внатрешноста на првиот модел на марката, поставен на премиум електричната платформа, е прилагоден на потребите на возачот, запазувајќи ја рамнотежата меѓу технологиите и естетиката. За жал, проблемите со софтверот ја одложија неговата презентација, така што за него има уште доста што да се каже. Публиката на отворениот простор пак повеќе ги интересираше електричниот концепт Active Sphere и премиерата на дотераниот Q8.